Денеска со Благој Бачварски и со Обштинското раководство на СДСМ од Радовиш сме меѓу жителите на Радовиш да ги слушнеме и да ги видиме и нивните проблеми. И жителите на Радовиш се сведоци на вистината која што излезе на виделина. А тоа е над 330.000 гласачи за кои што Државната изборна комисија едногласно со сите гласање на сите членови во Државната изборна комисија потврди, односно усвои извештај за 330.000 сомнителни и спорни гласачи во избирачкиот список. Ова е доказ за криминалните избори кои што биле спроведувани во претходниот период од страна на власта и од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа ја повикуваме Државната изборна комисија да собере сила, да собере енергија и да најде начин како сите овие спорни гласачи да бидат проверени од страна на Државната изборна комисија, ако што се констатирани како спорни во избирачкиот список. Тоа е наша обврска од договорот од Пржино, тоа е обврска согласно изборниот законник, но и согласно усвоената методологија од страна на сите членови на Државната изборна комисија. Затоа прашуваме на кој начин ќе обезбеди Државната изборна комисија гаранција на правилото еден човек, еден глас. Мора да се прочисти целосно избирачкиот список во Република Македонија. Мора сите политички чинители да имаат целосна доверба во целокупниот процес, вклучително и во процесот на прочистување на избирачкиот список. За фер, слободни и демократски избори мора да има чист избирачки список и мора да има слободно регулирање на медиумскиот простор во Македонија. Тоа се последните обврски од договорот од Пржино, кои што мора да бидат исполнети во целос, се со цел да имаме фер, слободни, демократски избори, кои што ќе бидат релевантни, кои што ќе бидат веродостојни и кои што ќе бидат кредибилни избори, зад кои што ќе застанат сите граѓани на Република Македонија. На такви избори Никола Груевски ќе се соочи со еден огромен пораз. Тоа ќе биде победа на демократските сили во Македонија, после кој секој, согласно она што го има правено во Македонија, во оваа земја, ќе мора да одговара, ќе мора да излезе пред лицето на правдата. Благодарам.